е председател на црковната општина Свети Наум Охридски од Виена. Оваа вечер малку подоцна неви со разбирање од негова страна го вклучуваме во програмата, бидејќи го објаснивме дека вечерва имаме многу интересен соговорник, кустосот на Музеот на македонската борба за независност и самостојност, господинот Маријан Гиовски. Господин Лазовски, добро вечер. Добро вечер. Се надевам дека не ви одземавме многу од слободното време и дека сте расположени вечерва да ни презентирате што се случува кај македонците во црковната општина Свети Наум Охридски во Виена. Има ли нови работи кои што се случуваат, нови придвижувања во општината? Прво да ви кажам дека не ми одземавте слободно време, ради тоа што вечерва е сабота. Саботата према неделата нормално треба да се искористи, да се чуе нешто што има и на нашето сакано радио Скопје, а поготово за емисијата за нашите снародници во странство. Така да и без да ме повикам, односно без да се слушнеме, јас ќе се слушав емисијата, така да и ова време ќе го искористев нормално без разговор, али во слушање на вашата емисија која што водите. Дали ви се допадна разговорот со господинот Гиовски, колку сте заинтересирани за сето оно што тој го говореше за новиот музеј кој што имаме овде во Македонија? Па видете, секоја една новина која што се случува, без разлика дали е во нашата текстовина или во кругот кај што се движат и македонците, нормално дека и таа вест пријатна и нормално дека не радува и нас што е и во Македонија, излазе и се направи еден таков музеј што ќе можат да се соберат сите историски знаменитости. Јас се надевам дека нема да се остане само на тие торби кои што се направени, дека ќе се продолжи и понатаму да се проширува и нашиот новоотворен музеј. Така, проговоривме пред малку, зборувавме за генеджиите, со оглед на тоа дека сте вие велешанец од таму, предпоставувам дека токму овој сегмент ве заинтересира, ве заинтригира. Навистина фрапантно изгледа сето она што го имаат направено велешаните, генеджиите во отоманското, во време на Отоманската империја, всушност во борбата на македонецот за своја самостојност. Господин Лазовски, вие како нова генерација македонци, нели револуционери кои што своите животни патеки ги имате изодено надвор од границите на Република Македонија, на свој виден начин ја презентирате македонската култура и македонската борба за своја независност, се надевам дека и таму успевате на овој начин преку организирана форма, преку црковни општини, да го усмерувате македонецот во правилна насока, да си ја сака својата татковина, да ја негува својата култура и својот идентитет. Колку е за вас битно да биде сочуван идентитетот, а да имавме дискусија вечерва за тоа дека се едно било дали е Северна, Јужна Македонија, си е Македонија. Колку за вас македонците во Австрија, во Виена е битно Македонија да остане само Македонија? Видете вака, прво рековте за велешанец и велешките генеджи. Точно е тоа дека тие луѓе по свое време дадува допринос за афирмација на нашата сакана татковина Македонија. Нормално дека и ние генерацијата после нив не треба да застанеме само на тие факти и на тие дела што ги направиле нашите геничи или и други, али ги спомнуваме вечерва ради тоа што и самите ви кажате дека сум од Велешко Велешанец. И јас затоа, доаѓајќи овдека во Виена, во Австрија, не сакав корените да се заборават на дедото на мојот внук, него сакав и помладите генерации да не се срамат да кажат дека потекнуваат, дека коренот им е од Македонија, дали ќе од Велес или ќе од Источна Македонија, од Штип, Родиштип или Охрид, Струга или Ресен, Дрвени, не е важно од каде, него важно е и нашите идни поколенија да знаат нивните корени од кај се почнате за да се развива ова стебло што го имаат. Во тој поглед ние овде македонците во Австрија и поготово во Виена после осамостојувањето на Македонија како Република Македонија, како суверена држава, самостална,
решивме и ние да дадеме одреден допринос, таа култура, традиција и обичаи кои што постоеле и кои што постојат и ден денешен во Македонија, и овдека барем дел од таа култура да се пренесе и нашите идни генерации да не заборават за обичаите, за традициите, за културата, просветата и така натаму. Во тој поглед ние затоа решивме овде кога формираме црковна општина уште 90-те години, 92-93 година, а полека се надградувавме, така да и нашата желба се претвори и во стварност, затоа што во 2009 година ние овде македонците решивме да купиме простор и да направиме Македонска православна црква и тоа го сториме. Црквата веќе постои, осветувањето беше 2010 година и од тогаш навамо ние си имаме собствена земја, собствена Македонска православна црква, а во кругот на тој двор, кој што е преку 1400 метра квадратни, имаме и сала кои што се одржуваат од една страна религиозните работи, а од друга страна и културата. Имаме и Македонска културна заедница, во склопот на таа заедница имаме кои што се работи и на полето, и на културата, и на просветата, и изучувањето на македонскиот јазик, изучувањето на фолклорот и така натаму. За да и постигнеме бараните услови за работа, затоа ние се запатиме и прошлата година на 7 мај започнавме и помошните простори да ги градиме, а тоа е кујната, тоа санитарниот чвор, канцеларија и исто така направивме и стан за свештеникот кој што ќе иде редовен свештеник овдека во Виена и на тоа поле рекове додека да плаќаме кирии за тој стан, затоа ние решивме и направивме и стан во склопот на црквата и за свештеникот. Дали тоа значи дека новиот свештеник кој што го очекувате, да? Она што го рековте престе и што ме прашавте, дали ќе ни е нас се исто, дали ќе се вика Северна или Јужна или Вардарска или Скопска Македонија, не е се исто. Затоа што Македонија била и треба да остане со тоа име. Ние само го додадовме Република Македонија, што значи не треба ние сега да се откажуваме од нештото што, да не претерам, али многу илјада години тоа тло и таа земја се викала Македонија. Дали на некого му одговара или не, или пак под мотото вие откажете се од името Македонија, а нема да биде загросен идентитетот и така натаму. Не. Ако јас го дадам прстов, треба да очекувам дека и раката ќе ми се земе. Го дадовме ние знането, али што сторивме? Сега не застануваат на тоа, го поваруваат веќе и другиот прст. А што? Најболниот, да ти го земат името. Ако ќе го земе некој на некого името, што останува тој без имења? Што значи, ние на тој начин изгубиме многу. Политиката е политика, ама политичарите се менуваат, а името секој така останува и треба да остане. Да остане онака како што му е Македонија. Така, одлично, тоа е вашиот став. Ви благодарам за одговорот што ми го дадовте на ова прашање, бидејќи ова беше прашање кое го дискутиравме со нашите радиослушатели некаде од 23 до 24 часот. Ќе ви кажам слободно дека сите се согласувате воедно дека нема отстапки нели што се однесува до името, добавки, придавки. Република, значи Македонија си е сосема доволно
да се каже, уредувањето на нашата држава во која што живееме и во која што обстојуваме. Господин Лазовски, вие бевте и сега сте се уште председател на црковната општина Светинал Мохридски. Дали ќе има некакви промени во скоро време? Некаде на 25 март чинам на вашата веб страница успеав нешто накусо да почитат. Имавте состанок на кој што ќе бидете нов председател на црковната општина. Видете, секоја година се одржува редовно годишно собрание, што значи собранието ни е највисокото дело кој ќе донесува одлуки и врз база на тие одлуки управниот одбор ги спроведува и во дело. Така да и годинава на 25 март во неделата сега имаме редовно годишно собрание на кое што се предлага нови членови за да влезат во управниот одбор. За прашањето за председател, јас веќе неколку години зборувам дека време и јас малку да се ослободам од тоа место, јас не се откажувам од работа. И понатаму се работам. Али проблемот е во тоа што ретко имаме луѓе кои што сакаат да се напатат и да не земат председателските. Да, ангажман тоа и давање себе си. Значи. Затоа што секој еден кој што работел, а се тоа се работи волонтерски, што значи ниједна комисија, кога би рекол тоа, многу би значило, од управниот одбор, земајќи го и председателот, и заменик председателот, и секретарот, и благајникот, и записничарот, се тоа неплатени лица кои што издвојуваат многу голем временски простор, значи се откажуваат и од фамилијата, и од слободното време, и сето тоа само за да функционира онака како што е замислено. Да се работи и да се презентира и Македонија овдека во на светло кое што и сме. И на тој начин, затоа малце јас не би сакал да речам дека луѓето не сакаат да се напатат за да видат председател, затоа што има донесено заклучоци кај што председателот во моментот е председател, иначе исто и тој како и сите други членови кои што се членови на Македонската православна црква. Затоа утре имаме ние прв состанок на избраните членови на собранието и утре вечер после 19 часот, до 19:30 часот, ќе се избере комплетното раководство на управниот одбор на Македонската православна црковна општина и културна заедница Светинал Мохридски. Јас се надевам дека ќе бидете сите согласни и едногласно ќе биде избран новиот председател, дека ќе имаме можност ние како програма, како и досега не е тоа, да имаме комуникација, бидејќи одите. Малце поголема иницијатива и од другите членови, за да го презема тоа. Одборската. Ето, линијата се прекина. Тоа беше председател за нова црковна општина. Имам желба и со него понатаму да дискутирам на тема македонците во Австрија и нивниот живот и нивниот културен живот кој што придонесува во одбрана на нивниот идентитет како народ кој што живее надвор од нашите граници. Се надевам дека како со господинот Лазовски Димче што имавме можност досега да имаме добра соработка, дека истото тоа ќе го направи и идниот председател на општината. Со господинот Лазовски ќе се слушнеме во текот на утрешниот ден. Јас му се заблагодарувам вака официјално преку програмата Глас од татковината за неговиот ангажман и сето она што го прави за македонците и нивна презентација во Виена. Му пожелувам добро здравие, успех и уште ангажмани. Сега одиме со една музичка номера, а потоа се враќаме повторно да завршиме конечно да прошетаме низ музеот кој што еве ќе успееме некако да